Државата да го откупува оризот за стокови резерви, да се зголеми цената за 20%, па потоа може да се размислува за замрзнување на цената на оризот. Децидни се кочанските оризопроизводители, откако власта најави дека и оризот би можел да се најде на листата на производи со замрзнати цени. Стравуваат дека откупувачите дополнително ќе ја намалат откупната цена, со што би предизвикале сериозен удар врз оваа земјоделска култура. Па гледај, ако ја замрзнат цената, ќе не замрзнат и нас, и младите ќе избегат. Цената беше 27 производна. Сега со инфлацијата, сето тоа, минимум треба да биде од 40 до 45 денара, за да преживееме, да ги посееме површините. Во спротивно проблем ќе има па. Пред стартот на новата сеидба, ваквите најави земјоделците би можело да ги стави пред свршен чин, а многу ниви да останат непосеани. Велат, со ова секоја надеж би згаснала, бидејќи нема да може да планираат ново производство, ако немаат план за покачување на цените. Пред да се донесе било каква одлука, мора да се размислува и за последиците, ние земјоделците кои ќе ги сносиме, врз основа на оние одлуки кои што ги донесува владата, а не се во согласност со нашите потреби за оризопроизводство и ни ја негираат нашата желба за обработка на земјоделските површини и одгледување на ориз. Освен евентуално замрзнување на оризот, се прават анализи на списокот се најдат и јајцата и шеќерот. Последен пат замрзнување на цената на оризот имаше во декември 2021 година.